Денес пред битолските советници кварталниот извештај за извршување на буџетот на општина Битола за вториот квартал од годинава. На седницата дојде и градоначалничката Наташа Петровска. Незиното присуство беше искористено и за советнички прашања. Проблемот со училиштата беше едно од прашањата. Со проблемот кој настана заради градоначалничката Наташа Петровска, што добар дел од училиштата се без електрична енергија. Баш во овој период кога треба да стартува и новата учебна година. Факт е дека дотациите кои доаѓаат од Министерството за образование и наука не се доволни за покривање на тие трошоци. Мило ми е што градоначалничката го виде тоа, но исто така има и одговорноста да обезбеди непречено електрична енергија во тие училишта. Гимназијата Јосип Броз Тито, кога дојде сегашната директорка, имаше долг од 1.200.000 денари. Моменталниот долг за само 10 месеци, пошто сакаме да ги нагласиме тие 10 месеци, е сведен на 113.000 денари. Сега, кога од оваа говорница некој ме повикува како тоа ги насочувам и менаджирам парите, и ме оквалификува како крајно неспособна личност, нема да вратам со такви зборови, но ќе ги кажам броевите. Во 2007 година, во септември месец, е оставено училиштето таки даскалот со 125.000 евра на својата сметка. Тоа, драги советници, може слободно да го проверите кој се сомнева да одите во долната гимназија, документите ќе ви бидат дадени. Ќе добиете копии точно на сувите. За само 4 месеци во истата таа 2007 година по завршна сметка училиштето е донесено во минус 220.000 денари. За само 4 месеци. Нема да користам се по квалификации. Ако го земите тоа училиште, кое што тргнало од 125.000 евра на својата сметка, и кој што откако актуелната директорка го има превземено со борч од 940.000 евра, вие имате еден, односно си вином, буквално огромен, да кажам, пат во тоа како би се движеле финансиите во само едно училиште од 1.000.000 евра. Над 100.000 во плюс, потоа доаѓате 900 и нешто во минус, повеќе од 1.000.000 евра во само едно училиште. Во истото тоа училиште имате сега извршител кој што само за услуги при извршување. Значи, не зборувам за сума дека е извршена, да не се разбереме погрешно. Само за услугите како извршител има наплатено на годишно ниво 100.000 евра. Во истото училиште, ако ги додадете и вкупните суми на останатите извршители, имате 200.000 евра само за услуги на извршители. Планинарскиот дом Копанки и препокувањата преку медиумите на релација Општина Планинарски спортски клуб Пелистер се најдоа како советничко прашање. Од пиењето чај на Копанки, како што го нарекувавте вие нашето Копанки, изминати ве денови гледаме препокување, обструирање и навредување кон сите кои го поддржуваат Копанки. Та на 5. мај 2018 година е сменет статутот на ПСК Пелистер, каде што се дадени услови кој би можел да биде член на едно сдружение планинарско, кое што се залага за развојот на планинарството.
И конечно, стојам позади тоа, дека Диме Попов ги штити политиките на ДПМНЕ и дека не станува збор за тоа дали ние го сакаме Копанки или не. Туку станува збор за сосема друг интерес. Ме прашавте, сепак ова прашање ќе го одговорам и вака, и во писмена форма, дали во меѓувреме нешто направивме? Да. Беа повикани. Им беше кажано, предадете ја собствеността, Битола ќе го направи тоа, а вие, на иста седница на совет, каде што ќе биде утврдено, советот ќе ви дади по член на одреден број години, за кој што ќе се договорите со советниците, не со градоначалникот, да го управувате. Предлогот без размислување, без воопшто да се даде ден-два да речат ајде, ќе размислиме за ова, па ќе ви го дадиме одговорот. Во истиот момент беше категорично одбиен. Тоа за мене не се луѓе кои искрено им значи дали Копанки ќе биде возобновен или не. Копанки ќе биде направен. Како? Во оваа прилика нема да кажам. Но јас, заедно со битолчани, точно, ќе ги пиеме чајнките на Копанки. Имаше прашање и за тоа до каде е проектот пречистителна станица, каква е безбедносната состојба во градот, што се презема со депонијата Мегленци, прашање за гасификацијата. Но Петровска рече дека одговорите ќе бидат писмени, а ќе можат и граѓаните да ги прочитаат на интернет страницата на Општина Битола. Ќе го искористам своето право и по статут и по деловник сите прашања да ги одговарам во писмена форма и истите ќе бидат изнесени на веб страната на Општина Битола, како не би биле злоупотребувани делови од нив, туку сите битолчани, не само 31 советник, не само присутните во моментов од медиумите, туку сите битолчани ќе можат да ги прочитаат одговорите. Расправата за кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општина Битола ќе продолжи во понеделник во 11 часот.